Конничката полиција е една од најстарите и најумилените единици во Американската полиција, која е задолжена да ги надгледува парковите. Почнала во 1934 година со еден конј што бил изнаемен од локална штала. Но Ана Роуз од Американската полиција за паркови вели дека традицијата е многу постара и датира стотици години наназад. Агенцијата беше формирана во 1791 година од Джордж Вашингтон, а нашата конјичка патрола беше формирана со еден конј во 1934 година. Сигурна сум дека конјите од секогаш биле дел од градот. Ние сме на националното шеталиште од 1976 година. Во 1976 година, за да се прослави 200 годишнината од освојувањето на Декларацијата за независност, на Националното шеталиште биле изградени привремени штали за конјите на полицијата. Но тоа било пред речиси 50 години. Джули Мур од организацијата Trust for the National Mall вели дека е потребна обнова на шталите за конјичката полиција и оти оваа полициска единица е важен дел од искуството во Вашингтон. Конјичката единица патролира на националното шеталиште. Конјите имаат пријателско присуство, ја поздравуваат јавноста и се грижат сите да останат безбедни. Се вели дека еден конјички полицаец вреди како 15 полицајци на теренот. Новите штали, изградени благодарение на донации на филантропи, се модерни и служат и како центар за обука и едукација. Роуз вели дека работата со конји на некој начин може да биде како работа со човечки партнер. Што е посебноста да имате конј како партнер? Конјите имаат свој карактер, а вие развивате врска со нив како ниту една друга. И колку повеќе работите на таа врска, толку подобро тие се однесуваат со вас. Роуз го избрала името на својот конј и не случајно го нарекла Сибил. Барав големо име кое беше поврзано со историјата и кое представува силна жена. И ја најдов приказната за Сибил Ладингтон од северниот дел на Њујорк. Таа имала околу 16 години и возела 40 милји во текот на ноќта до Конектикат и назад, предупредувајќи дека британците доаѓаат. Значи, таа се слави како воена хероина. Роуз вели дека има работа од соништата. Таа може да патролира на националното шеталиште во главниот град на САД со доверлив пријател, запознавајќи луѓе од целиот свет и носејќи им радост.